Се наоѓаме на така наречената велосипедска патека, што ја направи претходната локална самоуправа, замајувајќи ја битолската јавност дека исполнуваат едно свое ветување од претходната нивна изборна програма. Лагите во Битола мора да престанат. Ветуваме дека во периодот кој што следува, во следните 4 години, нашата локална самоуправа, предводена од Социјалдемократскиот сојуз и коалициските партнери, ќе изградат реални, вистински велосипедски патеки, кои што ќе бидат безбедни за велосипедистите, каде што нашите граѓани би можеле да рекреираат, меѓутоа и да се движат и да имаат економски бенефит, заштедувајќи на тој начин користејќи ги велосипедите, меѓутоа и придонесувајќи за поздрава животна околина. Велосипедските патеки кои што планираме да ги изградиме ќе ја опфатат Филип Втори Македонски, улицата Булевар Први мај, Партизанска, Васко Карангелевски. Тоа се реални проекти кои што ќе бидат остварени. Исто така, сакам да напоменам од еколошки аспект дека планираме оплеменување за зеленување, значи на многу месни заедници, локации во нашиот град, поставување на садници. Истото планираме да го направиме на две локации во населбата Карпош, потоа кај кулите, кај Едвард Кардел, на тепсија и исто така во, да кажам, Нова Битола, кај улицата Димче Лахчански.